Учениците од Основното училиште „Братство“ се шампионите во фудбал за учебната 2017-2018 година. Второто место го освоија учениците од Основното училиште „Војдан Чернодрински“, а третото им припадна на основците од Основното училиште „Владо Тасевски“. Градоначалникот на Карпош, Стефан Богоев, им честиташе за постигнатиот успех на шампионите и им посака вакви резултати и во идната натпреварувачка сезона. Тој не го криеше задоволството дека во Карпош има многу талентирани ученици кои се пронаоѓаат во спортските дисциплини и што преку вакви спортски натпреварувања има и другарување. Како што е редот, првиот човек на општината ги додели наградите.